Ке ве молам за внимание. Значи, само да кажем последниот пасош што не беше преведен во филмот, кажува дека сите соработници на Никсон и Никсон се уапсени и Никсон дава отставка. Значи, тоа сам да кажем дека не беше преведено. Машината кога куцаше. Сега, ова е директен резултат, оставката на Никсон е директен резултат поради истражувачкото новинарство на двата новинари. Кај нас не знам колку може да зборуваме за истражувачко новинарство, кога основното новинарство ни е на апарат. Значи новинарите не се заштитени, се ностоп под репресии, немат осигурување, работат на хонорари, подпишуваат некои сумливи договори. Така да, ако немаме основно новинарство, не знам колку може да се разви истражувачкото новинарство. Најдобар показател за демократијата во една земја е слободата на медиумите. Во 2006 година Македонија беше на 34-то место за слободни медиуми во рангот на сите земји. Ова година е на 116-то место. Значи, тоа е пад за 82 места. Сега, кој е крив за ова? Директен показател е политиката на владата. Значи, владата успеа да создади, владата со помош на полтроните новинари, успеа да направи една атмосфера каде што ностоп ќе се жигосуваат натрешни непријатели, па надворешни непријатели. Исто големо светло за падот на новинарството беше обструирањето на новинарите на 24 декември, кога новинарите беа буквално избркани од своите работни места кога се изврши упад на полицијата во парламентот. Шлагот на тортата беше притворот, продолжувањето на притворот на Томислав Кежаровски, кој веќе 90 дена сега, значи кој веќе трет месец му продолжен притворот на многу сумливи причини. Би сакал да прашам нашата гостинка со вакви репресии колку е можна да се создаде атмосфера за подобрување на новинарството, кога од друга страна имаме толку автократска и ригидна власт. Добро здраво и од мене. Јас сум Тамара Чаусидис, председател на Синдикатот на новинарите во Македонија. Сакам да реферирам на ова што бев прашана со една вистинска ситуација што неодамна имавме ние неколку новинари од Балканот, имавме можност да присуствуваме на предавање на еден новинар кој што е добитник на неколку Пулицерови награди, истражувачки новинар од Америка. И тој ни раскажуваше за неговиот процес на истражување, кој што е многу сличен со овој што го гледавте на филмот. И ако забележавте во филмот, тие постојано, инаку процесот на истражувачко новинарство е секаде исти. Ние така исто работиме, со исто такви блокчиња, ги запишуваме работите. Ке забележите дека они постојано пишуваат на салфетки, на ова, на она, така. И одат Боб Вудворд до пред некоја година работеше како новинар и продолжи така да оди по луѓе. Неговата сугестија е да се оди меѓу 7 и 8 часот навечер, затоа што тогаш е веќе луѓето се вечерани, а рано е да си легнат. И оди кај нив, исто вака како што го гледавте на филмот. Сите новинари во Америка така работат. И кога го прашавме нашиот колега, кој што работи за ProPublica, тоа е една медиумска онлайн публикација, која што се бави исклучиво со истражувачко новинарство и каде што нема новинар кој што практично не е добитник на Пулицер, тоа е кремот на истражувачкото новинарство во Америка. Го прашавме, а што се случува кога, да речеме, вашиот соговорник ќе рече дека не го кажал тоа? Едноставно дека не е точно, ќе го негира, како што видовте и тука, дека они негираат подоцна дека го кажале тоа што го кажале. А тој ни одговори, па јас ги имам своите новинарски белешки, го имам тоа блокчето. Затоа они така пишуваат. И кога ние му објаснивме дека тоа блокче кај нас никогаш не би било доказа на суд, дека тие не само што би негирале дека го кажале, дека воопшто не виделе, и дека ниеден новинар не би можел да се потпре
на таков доказ, тој ни кажа дека тогаш е невозможно да се бавите со истражувачко новинарство. И тоа е проблемот всушност. Демократската култура е таква, да речеме, што во нормална и развиена демократија ниеден суд не би си дозволил да му даде примат на сведоштвото на представник на институцијата наспроти на новинарот и неговите белешки. Кај нас не само белешки, туку и документи се оспорени. Она што аферата Watergate ја прави посебна, не се разбира, не е само процесот на работа, туку ефектот. Председател даде оставка заради тоа. Истражувачката сторија се смета за успешна од ефектот што го постигнала. Во Македонија има истражувачко новинарство и има новинари кои се бават со истражувачки истории. Меѓутоа, она што нам ни недостасува е ефектот. Ако се сетите, ние имавме истории од типот на избирачки списоци, каде што новинарите дојдоа до имиња, до конкретни имиња кои беа задолжени за одреден број на гласови да обезбедат на изборите. Но таа историја не можеше да предизвика ефект освен затварање на една телевизија после изборите. Но тој ефект не се смета како позитивен. Имавме истории на ТВ Алфа исто така, кои што говореа за вработување по партиски клуч. Немаше ефект. Таа историја беше дозволена да се објавува во 2-3 наврата и толку, со договор со менеджментот. Вие погледнете, аферата Watergate, за неа е пишувано најмалку година и пол во серија текстови, кои што почнуваат од наведум беззначајни, но сомнителни детали, за да дојде до тоа што дојде. Условите и демократската култура кај нас, зрелоста е таква што навистина е тешко да се бавите воопшто со новинарството, а со истражувачкото новинарство уште помалку. Последниот случај со колегата кој што е сега веќе во притвор под обвинение, неговото обвинение е веќе познато, тој е обвинет за текст. Значи не е обвинет за криминално дело од не знам кој вид, тој е обвинет за објавен текст. Објавен текст кој што укажуваше дека полицијата го злоупотребува институтот заштитен сведок. Значи, тоа е апсолутно прашање од јавен интерес, затоа што вие утре, не утре, веќе денес имаме ситуација кога цела пресуда се базира само на заштитен сведок. И ако вие можете да одите во затвор и да кажете на некој затвореник дека ќе му ја намалите казната ако се појави како заштитен сведок, се разбира дека тоа е корупција, тоа е злоупотреба на методата која што би требало да биде помош во истрагата, а не да се базира на неја. Томислав Кежаровски пред 5 години во вестникот Репортер објави за тоа. Он не го објави името на човекот кој што беше тој не беше заштитен сведок, туку го подготвуваа да биде, го убедуваа, така да кажеме, да биде заштитен сведок во 2 текста. Имено со намера да укаже дека нешто тука не е во ред, дека полицијата произведува заштитен сведок. Неговата последна сторија беше поврзана со загинувањето на Никола Младенов. После 5 години од објавувањето на таа сторија за заштитениот сведок, он е во притвор, тој притвор е продолжуван и сега веќе се соочува со обвинение и судење на 9 август. Како тоа ќе изгледа не знаеме, меѓутоа многу сме песимисти дека работите може да бидат добри, затоа што ако го забележавте во филмот, постои анонимен извор кој што, како што после дознавме, работи во ЦИА, потоа има извори во FBI, има извори во обвинителството, институциите не работат синхронизирано. Значи,
сепак постои некаква одделеност на институциите. Кај нас тоа не е случај, тоа е голем проблем. Кај нас имате апсолутно обвинителството, полицијата и судството работат како една институција. Тоа е производ на партизацијата. Еве, например, последнијата пресконференција на која е објавен резултатот од истрагата на Никола Младенов, ќе беа синхронизирани и судството, и полицијата, и обвинителството, како една институција на стабија. И тука е проблемот. Нема ни конкуренција, нема можност за проверка на една институција со друга. И навистина е многу тешко да работите во такви услови. Многу е тешко да работите во услови кога не постои ни професионална, ни демократска култура. И јас не можам да кажам дека и новинарите не го злоупотребуваат таа можност, например, анонимните извори. Гледате како се проверуваат. Тие се анонимни, меѓутоа се независни еден од други, се проверуваат. Не можете само на еден извор да се подпирате. Кај нас имате ситуација да се измислуваат анонимни извори. Онда имате така наречено дислоцирање на изворите. Информацијата ја добивате од владата, а велите дипломатски кругови. Тоа се нечестни и неетички постапки, но се присутни во новинарството. Затоа е потребна таа дабл чек, нели? Но пред се е потребен етички интегритет, морален интегритет. Во секоја професија, па и во новинарството. Јас можам многу да ви зборувам на оваа тема, но би сакала малку поинтерактивно да оди вечерашнава средба, така да оставам простори да ме прашате нешто или да поразговараме повеќе за нешто што ве интересира. Инаку, самиот процес на истражување на секоја сторија е буквално идентично ваков како што го видовте на филмот. Она што е разликата кај нас е што ние немаме ефект. И тоа те убива, тоа те прави малодушен, тоа те прави да едноставно дигнеш раце, затоа што зошто некој би поминал, погледнете колку многу трпение, енергија, колку е тоа комплицирано така да се работи, колку многу податоци, спорадични, битни лидови кои те водат по погрешна насока и така натаму, време, енергија. Сето тоа го правиш без каков и да е ефект во интерес на јавноста, значи јавноста не добива ништо, добиваш третман на предавник, партиски, и сите овие изјави што ги слушнавте тука, препознавање дека нели кој каде припаѓа и така натаму, кај нас е тоа брутално и директно. И зошто некој би го правил тоа навистина? Мислам, колку треба да бидеш ентузијаст и колку долго можеш да бидеш ентузијаст во таква ситуација. Тоа е навистина прашање кое припадниците на мојата професија се почесто го поставуваат. Еве, јас толку, па ако сакате, можеме да продолжиме. Јас да прашам, давате паралела меѓу Македонија и Западот, да речеме. Ме интересира само помош со микрофон, зашто јас имаме дебатата. Не. Значи, давате паралела меѓу Македонија и Западот, Америка конкретно. Филмот беше сниман пред 40 години. Мислите ли дека Америка е истата пред 40 години, денес вака ќе се слично ќе се дешават работите, или еден Обама денешно време ќе даде оставка ради белешки во едно тефтерче? Истражувачкото, да, тоа можеме да го сметаме за златното време на истражувачкото новинарство. Да, апсолутно, корпорацијското новинарство доминира секаде и во Америка и во западните демократи, кај нас не. Не знам дали е тоа добро или лошо, во секој случај не е така доминантно. Меѓутоа, сега во Америка се случува еден случај, тоа е Сноуден, знаете, кој што
Од една страна ќе речете да тоа покажува дека комплетно службите владеат, дека корпорациите владеат и така натаму, но од друга страна сепак се случува нешто. Сепак се говори за тоа. Тоа не е, видите, и Watergate не се случува за месец дена. Тоа трае. Погледнете на каков они отпор не идоа од другите колеги. Нив ги негира, дури, мислам, главниот уредник застана зад нив. Тоа не иде тоа така преку ноќ. Така што да видиме како ќе се одвива ситуацијата со Сноуден, но таа има ефект. Сега дали ќе доведе до таква разврска, тоа би било идеално, меѓутоа во паѓањето на Никсон придонесе не само тоа што они открија, туку и начинот на кој Белата куќа не успеа да го изменаџира, затоа што сега пиарот е многу посовршен и контролата е поголема. Апсолутно се согласувам дека корпорацијското новинарство и новинарството кое денеска не е така слободно, но има еден процес во Америка кој што е во зачетоци, а тоа е враќање на истражувачкото новинарство. Јас го спомнав сајтот ProPublica, можеби не е лошо да го видите. Они се бават само со тоа. Они имаат една голема афера откриена, тоа е Медикус, злоупотреба на медицинскиот фонд, кој што е огромен во Америка, кој што е веднаш по фондот за воениот фонд. Така што работите не се црно-бели, на нас е да ги правиме побели, нели? Но мислам дека е многу далеко до она што нас не се случува, кај нас е малку поинака ситуација. ProPublica. Значи, во однос на самиот филм, прво би тргнало од него, некои сегменти се тука зафатени. Во тој период кога се снима филмот, значи крајот на 60-тите и почетокот на 70-тите, кога беснее Виетнамската војна, отприлика секој американец смета дека председателот не може да погреши. Тоа е некој калап во јавното мислење. Watergate тоа го менува. И тоа е голема промена, голем твист, да речам, во она што значи јавно мислење, воспитување и култура во Америка. Дека председателот не е секогаш во право. Иако во историска димензија тоа е мал период од 40 години сега, кога гледаме од наша перспектива. Значи, навистина ова е еден голем прогрес во однос на она што значи американска демократија. Дали денес би можело да се случи нешто така? Лично јас верувам дека би можело. Ако јавен функционер во Америка биде фатен, на пример, чисто хипотетички, да кради буџетски пари, мислам дека деновите му се одброени како функционер. Американците се, например, многу чувствителни на тоа, на плаќањето на даноци, кои би требало понатаму да се користат во општо добро и така натаму. Во крајна линија сега не мора истражувањето да оди чисто преку корпорацијски куќи, има веб-блогери, кои исто така некои се занимаваат од нив и со тоа, и со таков вид на новинарство. Не мора да биде преку мејнстрим медиумите, може тоа да биде и преку помали медиуми. И така натаму. Би сакал дискусијата да доди во друг дискурс. Би сакал дискусијата да оди во дискурс како да го лоцираме проблемот во новинарството тука во Македонија и како би можел да го кренеме нивото, како да ги решиме, значи, проблемите во Македонија со новинарството. Кои се предизвикатели на проблемите и како може да ги решиме. Значи, се овој повеќе. Се слично, окей. Кај нас имаме проблем што од една страна имаме регетарско новинарство со двојни стандарди, тие се провладини медиуми, да речеме полтронски медиуми, и од друга страна имаме новинари што си вршат работата баш како што треба. Сега вторите овие честните новинари, да кажем, тие не можат да дојдат никако до израз. Закушени се во секој случај. И таму треба да се лоцира проблемот, пошто луѓето, значи, надвор, народот, да кажам, веќе има проблем на која информација, колку внимание да му посвети, односно која информација е релевантна. Пошто имаме едни медиуми кои, како да кажам, како феноменот кај нешто се јави со протести и контрапротести, исто и во новинарството. Значи, од една страна имаме едни кои што кажуваат дека ситуацијата е алармантна,
дека кај нас сериозно е загрозена слободата на медиумите, слободата на говорот и слично. Меѓутоа други новинари има кои што сето тоа го негираат и тоа имаат една агресивна герилска кампања со која што одма напрерај да не го тупиме, ама директно епитетот кој се задава со росоидни медиуми. И со тоа ќе се класифицираат какви се или какви не се и губат на релевантност. Значи јас мислам дека тоа треба да се тргне како да се пробие тој дел кој веќе располага со тотално комерцијализиране, располага со големи финанси, значи вака или онака се грдото лице на владата, кој што треба индиректно, суптилно да ги пренесе незините стави. Сега како нив да ги надмудрили? Тоа мислам главно прашање. Тоа е прашање од $1.000.000. Владата е најголем огласувач во медиумите. Тоа е последната информација што е официјална, што ја објави Советот за радиодифузија. Значи, преку владините кампањи систематски се корумпираат медиумите, како тоа се прави. Владините кампањи го сочинуваат поголем дел од буџетот на медиумите. Медиумите не работат само на ентузијазам, туку тоа се фирми кои треба да направат некаков профит. За да ги добијат тие владени кампањи, тие буџетски пари, кои сите ги даваме нели во буџетот преку даноците, они ја продаваат својата уредувачка политика. За да ја продадат својата уредувачка политика, мора да имат послушни новинари. А за да имаат послушни новинари, тие новинари мораат да бидат економско и социјално несигурни. И тука е проблем. Ставот на синдикатот е дека новинарите ќе бидат професионални оној момент кога ќе бидат сигурни во својата позиција, дека нема да изгубат работа само затоа што биле професионални. Она што нас не се случува, не се само агресивните преторијанци, така да ги наречеме, туку една комплетна пропагандистичка визура, која нема врска со новинарството. Вие имате во новинарството една од клучните работи кои не смеете да ги правите е да не информирате. Значи, најголем греф на новинарот е да скрие информација. И денеска имаме настани кои се случуваат, за кои воопшто нема информација во главните медии. Апсолутно како да не се случува. И на тој начин се креира стварноста. Вие можете да направите протест, можете да направите било што, тоа нема да биде регистрирано. И тоа е страшно. И да, апсолутно. И сега, со одбирање на информациите, тоа е уредувачката политика, со одбирање на информациите кои што ќе ви бидат пласирани, се креира јавното мислење. И тука е одговорноста на новинарите голема. Меѓутоа, како синдикалец, јас ќе ви кажам дека ја мислам дека тоа треба да се решава така што ќе се еманципираат луѓето во медиумите. Кога тие нема да бидат на договори на месец дена или на 3 месеци, како што се сега, кога ќе имаме трудова инспекција која што ќе реагира на кршење на нивните права, сега зборуваме онака, нели, ако тоа се случи, можеби ќе дојдеме во ситуација да имаме пристојно професионално известување во сите медиуми. Сега не е тоа случај. Не знам дали е така, знаете, гласноста не ви го засилува аргументот. Да, имаме гласни медиуми, гласни пропагандисти, но не знам како е тука, меѓутоа интернетот е медиумот на иднината и тука се уште можеме да го кажуваме тоа што го мислиме или да известуваме на тој, но тешко е, затоа што тоа се работи без пари. Тоа се подплатени, не малку подплатени луѓе кои со ентузијазам, но како што реков пред малку, доколку можеме ние така, со ентузијазам, со волонтирање и така. Затоа јас мислам дека покрај ова што го кажувам, тоа се некои системски промени и тие промени се апсолутно апликативни за секоја професија. Значи, ние
професионалец не може, во услови на корупција и сиромаштија, многу е тешко, знаете, да очекувате професионален производ од било која професија. Она што е многу битно е јавноста. И ја мислам дека тука македонското новинарство отфрли, заради пропагандистите или мангупите во нашите редови, бидејќи ја загубивме довербата кај јавноста. Нам не ни веруваат. Доволни се тие неколку 5-6 пропагандисти кои се представуваат како новинари, ја ги напираат професијата. И сликата за професијата веднаш сите ја добиваме тој имидж, дека сме корумпирани, дека сме, нели, дека превртливи, дека сме пропагандисти во интерес на некакви партии и така натаму. И тука ние потврдивме како новинари, не ја едуциравме јавноста за тоа што е новинарство воопшто. И јас сум запрепастена колку луѓе малку знаат која е главната функција на новинарот. Знаете, а тоа е многу едноставно да се раскаже. Значи, ние го бираме него за наш представник, вие гласате за него, така? Јас сум таа, бидејќи вие не можете секој ден да дојдете до него да го прашате, абе до кај работата, што ја вети и така натаму. Јас сум таа која е врската меѓу вас и него. Ја прашувам не за мене, ја прашувам за вас. И тој не ми одговара мене за дома да го носам, него вам би се обраќа. Ние сме тие кои што ја бараме отчетноста на власта, на функционерите во име на јавноста. И тоа е јавниот интерес. Значи, кога говориме за јавен интерес, не велиме она што јавноста ја интересира, туку она што е од нивна полза. Тоа е улогата на новинарот. Меѓутоа, кај нас, тоа се заборава. И ние некако пропуштивме да им објасниме на луѓето. И затоа мислат дека новинарите се тие кои градат, кои се бават со политика, кои бираат и комбинатори ги прават, кој ќе биде во влада, кој нема да биде, кои се курири меѓу една политичка партија и друга, ситни шпиончиња. Знаете, тоа е сликата, тоа е негативниот стереотип за новинарот, но не е тоа новинар. Тоа се некои други луѓе. Новинарот ја има оваа функција. Но тие не се гласни, не се популарни, ги нема многу, но ги има. Знаете, ги има во редакциите. И они се борат, јас знам, бидејќи јас многу имам контакти со колеги, вие не знаете колку борби, колку енергија новинари за кои вие не сте чуле или сте ги прочитале, па не сте ги гледале по телевизија, се борат да ја обезбедат втората страна, да обезбедат две реченици од спротивната страна која се во тие, да речеме, контролирани медиуми. Нивниот напор поминува незабележан и неценет, затоа што гласните го окупираат јавниот дискурс. Баш мислам дека една од точките зашо толку падна кај нас стандардот со новинарството е токму тоа каде мислењето на јавност. И тоа доста има паднато во последните години, значи да речеме пред некаде 10 години далеку повеќе имаше доверба на граѓаните во новинарите. Сега тоа мислење е доста ниско, меѓу другото само заради ограничен број на новинари кои очигледно не заслужуваат доверба, но поради нивното делување цела фела падна во очите на јавноста и што нас не тера да повторно се вратиме на азбуката, back to basic. Што е улогата на новинарството во едно демократско општество? Значи, се кажува дека, мислам по дефиниција, оние што имат власта, можат да ја злоупотребат власта. Значи, не е ова владеачка гарнитура, туку сите владеачки гарнитури. И тука е новинарството како кочница на власта на било која, значи и ова и било која, да ја спречи, да ја контролира, да не може да прави работи кои би ги правила ако не ги контролира. И тука е оно основното зашто нас не треба едно новинарство. И тука е, а за тоа да го имаме,
мора ние да му дадеме поддршка на новинарите, зборувам ние како граѓани. А нашето мислење за новинарската фела има драстично паднато. Ако ние не и дадеме поддршка на новинарската фела, значи не на сите новинари, туку на новинарската фела како глобала, тогаш ние нажуваме обезвластување од нашата моќ. Значи, мора веднаш нашиот демократски инстинкт, кој веќе е доста затупен, да ни кажува дека е нешто многу проблематично. Штом сме на 116-то место во слободна медиум. Тоа е многу страшен ранкинг. Значи, ние сме во втората половина. Ние сме Европа. Ние веќе не сме Европа. Не сме развиен свет во однос на новинарството. Ние сме назад. Второ, штом еден новинар е во притвор и не му се дозволува да се брани од слобода, тогаш и тоа мора да биде силна индикација дека нешто не е во ред. И затоа треба, значи, ние повеќе да дадем поддршка. Значи, тоа е една од важната работа, например, помеѓу ако во судире еден државен орган и еден новинар, сега нормално, може да е грешка новинарот, ама ако ние по некој дефолт земаме да сметаме дека новинарот е тој што претерал, а не државниот орган, тогаш може би нешто е проблем со нашиот демократски инстинкт и тука треба малку да се прашаме себе си колку ние навистина ни е демократска културата. Да, имам само едно кратко прашање, бидејќи ете како што напредува дебатата, свесни сме за состојбата на новинарите и како новинари, и како работници во секоја смисла на зборот. Би сакал да ве прашам колку луѓето од вашата фела и колку медиумските работници гледаат во вашиот синдикат. Според мене еден од ретките позитивни примери на синдикална борба во нашата земја, колку новинарите и медиумските работници гледаат поттики, колку има интерес за членување и за солидаризирање, бидејќи конкретно тоа е еден од најефективните начини за новинарите да си го вратат она што го заслужуваат. Не можам квантитативно да ти одговорам колку, недоволно е така да го кажам тоа. И со тоа би се надоврзила и на ова што Здравко го говори, пак ќе се вратиме на синдикализмот во медиумите. Покрај ова ти што го кажа Здравко, има и две други работи кои не треба да ги заборавиме, а тоа е дека новинарската професија е изложена на најцрна кампања. Таа од највисоко ниво се презентира како негативна. Во говорите на премиерот вие имате спомнување на некакви си дописници, па имате критичките новинари. Новинарството, ако не е критичко, е пиар. Знаете, новинарите треба да информираат за оно што власта не сака да се знае. Останато е пиар. Мислам, ова сега ви кажав една девиза на новинарството, не Значи, новинарството, сватено во таа своја суштинска форма, да биде критика на општествените, на процеси и политички, е изложено на најцртна можна кампања. И вие, навистина, во јавноста сте изложени на перење на мозок и навистина, и ја имам и колеги кои се прашуваат, чекај сега, да не сум заборавил што требаше да работам, и тоа колеги со 20 годишно искуство. Вика, се чувствувам како почетник. Бидејќи она што цел живот го знам дека е новинарство, одеднаш не е. Тоа е една работа. Втора работа е негативната селекција, која е доминантна во медиумите. Јас кога говорев за послушните новинари, односно за потребата на менеджментот да има послушници, безработници, тоа е кампања која се вика негативна кампања.
постојување, бидејќи вие ги тргате сите кои имаат интегритет, кои што нешто вредат, па имаат нели и самодоверба, нив ги изолирате, постојат разни методи. Ако се на договор на дело многу лесно, кој ќе истече договорот, не ги ангажирате. Ние имаме десетици новинари, како мене со 40-20 годишно искуство, кои се без работа, невработени. Останале без работа, затоа што доаѓаат нови, еве како што слушнавме неодамна во една телевизиска куќа, по наредба доаѓаат 7 нови луѓе, работат така наречени специјалки, тоа се оние првите прилози што одат. Да, а колеги со 20 годишно искуство остануваат без емисии, без прилози и сега со цело право менеджментот им вика вие не работите, а не им даваат да работат. Не им дава да работат. И сега што? Тој што може ќе се снајде. Меѓутоа како што пазарот е заситен, вие имате постојано млади кои доаѓаат со 15-минутно искуство и тие се подготвени се да направат, само да се појават на екран. Ме сваќате? Тоа воопшто не се новинари, тие не поминале, тие го немаат новинарскиот инстинкт. Тоа е материјалот со кој што работи овој медиумски менеджмент. Зашто такви луѓе многу полесно се манипулираат, многу полесно се уценуваат и со нив се прави што се сака. Сега, со такви луѓе вие треба да формирате синдикат. Тоа е многу тешко, но не е невозможно. Бидејќи, за разлика од уредувачките политики и сваќањето на ова, сите сме во едно согласни. Сите сакаме пристојни услови за работа и пристојна плата. Под пристојни услови за работа за новинарите значи да имаат слобода на изразување, а не значи да имаат клима во редакција. Бидејќи тоа е нашата алатка, говорот, зборот, информирањето. Тука можеме да се најдеме, ние имаме членови во сите медиуми, но, бидејќи да се членува во синдикат се смета како исклучително врвен акт на нелојалност, ние имаме тајни членови. И луѓето плаќаат у банка, сакаат да ја поддржат идејата, нашата чланарина е минимална, баш од тие причини, бидејќи најчесто тие не се ни пријавени, па се тоа као се водат невработени, а уствари работат по 12 сати дневно и така натаму. Значи, ние членство имаме, но немаме активно членство, немаме гласно членство. Се плашат да направат состанок, се плашат да ги види некој со мене. Бидејќи јас сум, не знам дали знаете, јас загубив работа, али како што загубив работа и загубив и сите скрупули да се плашаме од било што. Така што членство имаме, но немаме активизам и немаме солидарност. Многу во услови на сиромаштија, кога се луѓето кои се борат за опстанок, кога имаат дома деца кои што треба да ги ранат, многу е тешко да му кажете изгуби работа за принцип. Сега, кога јас изгубив работа за принцип, ја мислев дека тоа ќе ги потикне. Ефектот беше спротивен. Уште повеќе се сплашија. Бидејќи нели законот го штити председателот на синдикатот. Но они велат, ако тебе, што законот те штити, те отпуштија, па мене ќе ме отпуштат вака. И сега ни расте тајното членство, активното, многу слабо, но што е тука? Мислам, тоа не значи дека треба да дигнеме раце. Чекај. Да, вие сте, тоа е јасно. Да. Имав едно прашање. Зошто мислите дека во моменталната состојба на пазарот за медиуми во Македонија, пошто ние, како граѓани, може сме демократски развиени, може не сме, али сите со сајтовите ќе ги посетуваме, со парите ќе ги даваме за весниците, гласаме со нашите пари. Зошто мислите дека еден медиум, било дали е весник или телевизија, или не може да преживи на пазарот во Македонија без помош од владата? Ме интересира вашата анализа, зошто е така?
Па многу едноставно, не може финансиски да издржи од весниците и телевизиите не живеат од гледачите и од читателите. Тие им требаат само за полесно да ги добијат рекламите. Знаете, кога аплицирате за реклама, велите имам 100.000 читатели, мислам тоа е некогаш било, далеко е, не се ни двоцифрени тиражите. Телевизијата е страшно скапа работа. Знаете колку е скапа? Тоа е невозможно тие живеат од реклами. Главниот рекламен колач, како што реков, доаѓа од владата. Потоа, да не ги спомнуваме, знаете, вториот, да речеме, или третиот огласувач се Телеком, One, таму седат представници на влада. Ако ве оценат како непријателски медиум, вие нема да добиете реклами. Дотолку што има таква ситуација, анекдота ли е, не знам, велат дека еден локален собственик на медиум бил оценет како непожелен, па не му давале реклами, тој одел по фирми, им се заканал дека бесплатно ќе ги рекламира, за да ги исплаши. И тие му плакале да не рекламира, бидејќи ќе го изгубат бизнисот. Така што во нерегулиран и нерегуларен пазар вие не можете. Последниот случај, вие граѓански тргна така чисто, ќе одиме само со читателите и пропадне. Добро, ама мислам, еве контрапример Фокус. Например, Фокус никогаш не бил провлади, тие биле, да речеме, изразито антивлади. И еве ги до ден денес. Не, сега да ти кажам само, ако ги оставиме на страна медиумите во Скопје, иако тоа е центарот на градот и така натаму, центарот на земјата, извини, во секој на нашата земја, мисле, во секој случај, да речеме, локалните медиуми се многу зависни од јавни предпријатија, посебно весниците. Најголем откупувач на весници во Битола е Рек Битола. И ако тој ви го откаже поддршката, вие немате сам да вадите весник. Ама добро, најголем... Уште ова сакав да го кажам, извини, например, исто така, со дигитализацијата, многу мали медиуми во помалите градови, прашање дали ќе постојат, зашто ќе им бараат пари за да ги пренесуваат преку кабел. Тоа е веќе борба во капитализмот. Помалата риба е јади поголемата, прашање е какви медиуми ќе има. Добро, ние велиме дека ако има помала риба која што практикува новинарство онака како што го зборува, како што сите сакаме да постои, тогаш ние како публика нив ќе ги поддржиме. Не само со тоа што ќе му платиме за весникот. Јас разбирам дека тие не земат пари од цената што се плаќа на весникот, али со тоа што, да речеме, тиражот ќе му се зголеми или рейтингот на гледаноста ќе му се зголеми. И тоа весниците во Македонија во принцип нема да коментираш. Добро, како преживува Фокус тоа? Фокус сега со фонд преживува, имаат за 2-3 месеца, ќе видиме како тоа ќе продолжи. Фокус има не, видите, тоа се технички проблеми, но се многу сериозни. Дистрибуцијата е проблем. Монополот на дистрибуцијата е во МБМ. Тинекс решава дека нема економски причини да ги продават. Мојот последен разговор со Никола Младенов беше тоа, дека трафикантите не смеат да ги изведат на пулт. Не сакате? Значи, ние говориме за комплетна илегала практично. Сега, многу е тешко да продадете вие вестника ако треба да платите човек кој што ќе го донесе до Битола. Не сакате? Ама се и ваши компост тешко продава вестници. Sad imamo уште едно прашање, Да. посебно позадано. Значи, ми зборам, ако има нешто, Фокус продава, Фокус дури не е на интернет. Фокус продава книжен вестник, затоа што луѓето се заинтересирани за тоа што пишува внатре. Јас мислам дека во Македонија никогаш нема новинарство ниту ќе има. Ние сме премногу мала држава, премногу новинари, кај што ниеден новинар нема авторитет. Например, во Америка Лери Кинг е новинар 20 години и за него нема врска кој е на власт. Тој што ќе го каже, тој е авторитет. Нема врска во кој медиум ќе го каже. Во Македонија никогаш не постал таков новинар, каде што неговиот збор се ценел, дека како што кажува новинарот е непристрасен никон други. Во Македонија никогаш не било новинар.
Имало и Катерина Блажева. Не, немам, тоа е предносен суди, а не можам да влезам во тоа е вашо мислење. Миленко. Заради тоа што немало таков новинар, затоа е толку пропаднато новинарството, значи. Нема нешто да се потпра. Немало и сега нема нешто да се потпра. Добро, јас во ова што го говорите, да, видите, предпоставам, тоа се оди во полза на она што го говорам за негативна селекција. Значи, ако се појави новинар со интегритет, тој многу брзо ќе биде демонизиран, жигозан, тргнат на страна. Знаете, тоа е непочитување на талентот, непочитување на интегритетот и така натаму и можеби затоа. Но ја мислам дека се протнале неколкумина кои што можат да одговорат на профилот на новинар, повеќе или помалку. Сега, знаете како е, сега сите ние имаме лоши и добри моменти во својата кариера, така што јас не знам, но мислам дека има новинари кои што го заслужуваат тој епитет. Новинарството е значи нова рамка во новиот простор, значи тоа не постојава сега, тоа е нешто ново. Значи можеме да правиме муабет за новинарство по 100 години од сега. Кога е станал првиот вестник во Македонија? 46 во Америка, кога се издаваат вестници. Значи новинари во сега имаат време. Първо независна Македонија. Дека се авторитет да бидат рекор за создавање на јавно мнение. Има 895 првиот вестник. Нека се така, со 200 жураци. Ама и нема баш колку Во Македонија не може да се збора за новинарство. Само без микрофонија. Само може да прашам какво е според вас искрено, како професионалец, го цените како ваш колега и сметате дека е новинар со интегритет. Од овие не бараме некој гени, го бараме од овие сега што работи. Кој го цените како ваш колега? Еден само морам да кажам или бој? Можете да сметате дека се професионално студат во ова општество, да се интегрират себе си и да одржат нека лојалност и интегритет. Вака сега, значи јас себе можем од помладите колеги да кажам дека имам колешка која што одговара на профилот на новинар, немам една, имам повеќе, Фросина Димовска, Сашка Цветковска, од мојата генерација, Теофил и Катерина Блажевски, Ида Протугер, од постарите Горан Михајловски. Сега ќе сгрешам некого. Герман Филков додека беше активен новинар, Сабина Факич, Ана Петрушева не ја знаете, меѓутоа бидејќи работи за регионална мрежа, меѓутоа ја знам бидејќи ја работам за таа регионална мрежа, се новинари, вистински новинари по сите стандарди кои што сега ги гледавте. Сега во моментот кога зборувам се обидувам да се сетам на многу други. Има доста новинари кои не се во жижата на јавноста. И обично за да дојдеш во жижата на јавноста треба да си на некој начин граничен. И обично се тоа тивки професионалци кои не ги гледате, но за кои стои интегритет. Звездан Георгиевски, во Македонското радио, бидејќи јас сум од Македонско радио, првично од таму, има доста професионалци. Вистински новинари, тоа е една од ретките медиуми каде што уште се разговараше доскоро за извори, за атрибуција на изворот и така натаму. Мислам, тоа се теми кои веќе не се говорат во другите редакции. Зоран Ќука, Сања Васич, мислам, навистина можам многу луѓе да ви набројам, за кои знам дека се професионалци и знам дека работат добро.
Само едно подпрашање на ова. Значи, само едно подпрашање. Ете, кој веќе ги спомнавме добрите новинари, ајде да ги одбериме и добрите вести. Значи, кој има објективни вести реално на телевизија, кој е добар објективен вестник, значи кои вестници, кои според вас, кои емисии, кои телевизии треба да се подржат и кои треба да се гледат за да се добие една објективна слика за реалност. Не е така, има. Значи, Телма навистина има обиди. Ја не знам, гледате ли вие Телма тука? Да. Телма, да речеме, има професионален пристап кон информирањето и сега што е проблем? Ние сме навикнати на циркус. Така сме научени. И знаете, кога сте изложени на силна гласна музика, на кич, на бижутерија, кога ќе дојдете у ситуација на тивко, вас ви изгледа недоволно. И тоа е проблемот, например, кој што, јас се надам дека колегите од Телма нема да ме чујат, кој што може би го имаме кога ја гледаме Телма. Научивме на тапани, на скандали, на ексклузивно и така натаму. Телма нема таков пристап, но има професионален пристап. И ако сакате навистина информација, ја имате таму, ја имате и на 24-ка. Тие се обидуваат да презентираат втора страна, да бидат на настанот, не знам дали тоа го гледате. И тук од телевизиите. Од вестниците, од порталите, да речеме, би ги спомнала Нова и јавност, макар што јавност нема таква фреквенција на објавување, али имаат добри текстови. Сега, знаете, новинарството не е само информирање, тоа е и пишување, тоа има и креативна работа. Сега, например, која една Катерина Влажевска ќе напише текст, тоа е задоволство да го прочиташ вака, мислам, како текст. Не само информација, не е само новинарство, не е само информација, тоа има и таква една димензија. Од порталите сега не знам како ќе се развива овој Телеграф, кој што сега почна, знам дека екипата е многу амбициозна да биде професионална, па ќе видиме. Јас сакам да ги читам колумните на Ерол Ризаов, во Утренски, на Горан Михајловска, ама мислам дека не знам колку е сега полезно ја вака во кој име да ги набројувам. Па добро, секогаш, како што реков, да набројуваше малку неблагодарно, ти може некој да се пропушти кој што е многу значаен. Кој новинари ми биде омилени. Кога бев студент, многу го сакав Зора Димитровски заради расчистување некои историски дилеми, кои не беа во состојба македонските историчари да ги расчистат, заради неговата фелтонистика. Горан Зевзекманија заради неговиот дух, неговиот шарм, неговиот начин на многу весел и ведар начин да проговори за многу сериозни теми. Избори, политика, корупција и така натаму. Извини? Да. Понатаму исто Катерина Блажевска потоа се појави како коментатор и обично ги нивелираме колумнистите, што е навистина малку и нефер. Ниеден репортер не споменав, освен Сашка Цветковска, кој веќе фати фудбал. Некако тоа, ние сме уште по таа генерација која што сметаше дека колумната е врвот на новинарството, така не учеа нас на факултет, на најсубјективно ниво и најлично и најпристрасно, како ретко добар новинар би го издвоил мојот пријател, уредник, учител во новинарство Сима Лушевски, битолчанец, што викаме се основоположник и идеолог на неделникот Его, кој сега не излегува од милион причини, кои што може би во друга прилика ќе ги зборуваме. Повеќе. Само биди погласно. Само биди погласно. Јас сакам да кажам точно се сложам со вас дека како што рековте луѓето кои сакаат да гледаат спектакли самите вести, дека баш таа нарација на вестите на Телма, искрено јас само Телма сакам да гледам. Секој сите други вести кои ги пуштиш, таму е секој кратко кажано. Сега, прашањето ми е, дали луѓето треба да гледаат некоја информација од едно место или малку луѓе истражуваат за некоја информација. Има постојат луѓе гледаат сите, постојат само Телма, некој не гледа телевизија истражува на интернет. Дали е
луѓето малку да се сумневаат, дали прифаќаат информациите здраво за готово. Мислам дека баш тие информации кои се најдиректни, најпоќе влијаат на луѓето и со големи такви спектакли и ексклузивитети, дека тие најпоќе влијаат на, например, луѓе кои немаат пристап до интернет, живеат во некои села и буквално знам само сител гледаат и не можат да размислат нешто друго. Дори имам слушната коментар, како ще ви кажа тука, значи не едноставно немаат свој критичко мислење. И тие такви појави, мислам, се дават дали е најдобро човек погрешно ги погледни на радио и да прочита и значи да не остани само на телевизија и да прочита. Апсолутно. Сител има највајна вести од која се затвори А1. Има една, телевизијата е убедливо најсилен медиум во Македонија, мислам луѓето и во народот, знаете како велат, па кажано е на телевизија, значи ако е кажано на телевизија, тоа е вистина и тоа пиарот, односно пропагандата, го користи и тоа во голема мерка. Ако гледате одредени телевизии кај нас, имате чувство дека живеете у Шведска. Дека апсолутно нема проблеми и тоа е оно што велам, критичкото новинарство. Се друго е пиар. Тоа не се случува. Има едно прашање тук. Да, само со микрофон. Вида. Да, јас се сетив на еден случај кога беше објавена од дека во Нью Йорк се води некоја истрага за време на мито од луѓе од политичката партија на власт и политичка партија во опозицијата од страна на предположено на Телеком или не знам што било така натаму. Интересно беше тоа што беше само пренесена информацијата од како постапката се води во судот во Нью Йорк и воопшто немаше никакво истражување околу таа вест. Воопшто никој на ниеден медиум не забележа. И ме бев луд заради тоа зашто сметам дека таквите скандали корупцијски се можност медиумите да влијаат на власта, на институциите, да се вршат својата работа добро и да се помогне државата да се чисти од корупцијата некако. Корупцијата е, мислам, ја руши државата, се руши системот. Што би се случило, да речеме, јас пратам, да речеме, словенечката телевизија известно време и што би се случило во Словенија, пример. Словенечката државна телевизија би поканила тие што се таму обвинети во емисија во живо да одговорат на сите прашања што ги интересира јавноста, не? Словенечката државна телевизија, без разлика дали се доаѓа од власта, од опозиција или било каде. Сега не следам подолго време телевизија и не ми е јасно како да речеме работи македонската телевизија, дали воопшто има македонската државна телевизија, дали има воопшто барем малку критички однос до власта или нема и на каков начин тоа власта го успела да го постигне тоа? Па многу едноставно, ја ќе ти кажам, значи кога имаше критички медиуми А2, А1, кога Алфа беше тоа што беше, имаше такви обиди, нели? Актуелна тема, правиме пресинг или не знам, Оливера кај беше таму, вин, насител и така, власта не доаѓаше. Значи, представниците на власт, а ова ви кажувам, бидејќи јас работев едно време како продуцент на дебатна емисија и апсолутно не одговараат на повиците или би велат ке дојдеме и до моментот на емисијата не ви одговараат, што е страшно и вие немате со кого кому да му го поставите прашањето. Немате каде. Сега веќе нема такви емисии, нема такви дебати, така што, мислам, нема ни самите медиуми не им текнува да... На 24-ка има, да, на 24-ка има, меѓутоа колку пати им доаѓаат представници на власта и колку се тие теми деликатни. Би било нормално, видете, ние живееме во земја на која на избори немаме дуел, во предизборие. А зашо збориме повише? Тоа е некоја
Значи ние дури сега сме... И ниту еден дуел не видовме со политичките лидери. Проблемот е до новинарите, значи. Да, криви сме, аз признам. Аз сега да ви докажам зашто е така. Значи, по свет новинар, например, некој Македонија има за Метрополитенова награда. Ма там не може да се... И од Шведска не може да взема. Нема врска, правима се кај нас пума. Значи, новинар, не знам, како што да програмери, не знам за програмери за новинарите, исто некој од светот, нека се докаже како новинар, кој ќе дојде во Македонија, признат, го гледат луѓето по телевизија и знакувам се во таму, само да ќе кажа за наш новинар, известува на Сиена. Кој ќе дојде тука, да му рече, ела ти груевски бабу, на ела бабу, ако някој што... Значи, овде немаме новинари излези нас во државата, да кажи си, овде каде. Што ќе ти рече, ќе ти пишеш? Бе, аз викам да ги убием. Ако трябва да ги убием, да си го Властта му е прима сега. Ма нека сега ја се наложил върху някой нареже да ден му се случи исто тука на младено. Добро да не знаеш што се случи во Роден. Таму, например, како Обединените нации не си новинар, говорам, нема да се случи тоа на Младенов. Што ме беше Младенов таму да запреше нешто Нобелова награда? Со проекта се взима. Ако сакаш да биш новинар, Нобелова награда се. Ајде ги пуштиме на обука во За обука се. Да задржиме на ниво на дискусија. Почекај, доврши Момче или сакаш да додадеш нешто? Ајде завршиш. Добро. Прашај. Организирањето на новинарство. Сега се што прашам конкретно за случај. Ти рековте дека Кежовски мислам. Кежановски. Дека е во притвор заради напис. Да. Број текст. Мислам, ние валјда дека тоа му е обвинението. Значи, тој има прекршено на некој закон. Не. Така, може да му Значи, да, бидејќи во текст, според обвинението, открил заштитен сведок. Тоа е го направил, така? Пред 5 години. Во моментот... Значи не е битно дали, мислам, Не го направил, не бил заштитен сведок, кога пишувал за мене. Он стана после година и... После 2 години стана заштитен сведок, а пред 5 месеци сега изјавил дека под присуда... Тоа не е битно. Значи, во моментот... Не бил. Не бил, апсолутно. Нити во програма. Процес на убедување е така. Значи, постои закон, бидејќи ако е тој во притвор моментално затоа што издал име на некој што не бил заштитен сведок, тогаш реално нема случај. И на 9 август рековте, ќе го ослободат и готово. Ја не знам. Не знам. Според како до сега тече работата, не знам, не можам да кажам. Јас се надевам дека ќе го ослободат. Видете, во Хрватска новинар не објави заштитен сведок еден. Го објави листа на сведоци, што е и тоа за воено злосторство. Значи, тие сведоци се соочија со директна животна опасност. Овој сведок што беше заштитен, нели, па после као не беше заштитен, не му фали ништо, мислам, тој воопшто не е заврзан, тој јавно го кажа. Дозволете да ви кажам, Хаг го судеше тој новинар и го осуди на 3 месеци. А овде Кежаровски се соочува со казна затвор од минимум 4 години. А како е срамота за Хаг? Ако тој што објавил име, така, значи тоа не е да споредуваме сега со Хаг. Сакам да ви кажам дека според сите европски стандарди, апсење, прогон на новинар се прави многу ретко и тоа е многу чувствителна работа, бидејќи ефектот од таквото нешто е многу голем и многу негативен, затоа што вие сега, кога ќе работите тема за убиство и така натаму, ќе се држите само до полиција. Сега, не дај Боже да ви се случи да бидете вие тие за кои полицијата тврди дека нешто сте направиле. И имате можност да кажете дека не е така. Тоа е страшното. Ме саѓате? Практично ќе се новинарството во тој дел ќе стане полициски билтен.
Значи, оној момент кога полицијата ќе ве осомничи, јавноста ќе ве осуди. За жал, ние веќе имаме таква пракса. Значи, не само во Македонија и било каде има презумпција на невиност. Значи, никој не мисли дека Кежаровски е сега крив. Али е тој де факто обвинет за прекршување на конкретен закон. Не сум го опитал. Видете, за да можно да се брани од слобода. Иницијативниот одбор за ослободување на Кежаровски не бара тој да и мислиме дека тој не е виновен, ние бараме да се брани од слобода бидејќи тоа што го направил пред 5 години и да сака не може да го повтори. Бидејќи вие кога пресудувате притвор, причините за тоа се следни: бегство, тој нема пари, има семејство, работи, значи тој услов е исклучен. Влијание на сведоци, нема сведоци во неговиот случај. Тоа што го напишал, го објавил, готово е тоа. И трето, повторување на случај. Тој што ќе направи сега? Па ќе го пишува истиот, па тој јавно излезе, ме сваќате? Значи, трите услова за прогласување притвор ги нема. Притворот е казна само по себе. За ваша информација, истражниот затвор Шутка, 5 дена на овие горештини нема вода. Условите таму се катастрофални, ние сме на црна листа според условите. Јас разбирам, ама условите се катастрофални било каде. Јас лежев на хируршко пред 2 дена и таму беше, пак сега не можам да замислам притвор да биде по-лош од тоа. Само и сега Боред да го завршите, има некој зад вас коментар? Јас ќе прашам по кој вестник беше објавена таа информација да се заштитени Република беше. Репортер. Како вестник тоа репортер прв пат го слушав, валидност на информацијата како Војно експрес да проживам нешто. Дали како случај се соочува и уредникот со некакво обвинение, или мора уредникот да дозволи да... Тој е уредник, тој е него вестник. Тој е вестник кој веќе не излегува, тој излегува по броја и толку е. Ама дали уредникот, пример, може да сочи и преку него вали да се... Ама Кежаровски уредник, Жени пред 5 години ја објавил текстот. А зошто дури сега се сочува? Зошто не се... Значи тоа го прекршил законот било кога, зошто разговараме зошто баш сега? Значи тоа апсолутно не е релевантно, така? Замислете вака сега. Вие направите сега нападнете човек, така? И ние сите си одиме дома и после 5 години ве бркаме, ќе речете, чекайте, бевте тука, ме видовте како тоа направи. Не ми кажавте дека сум сгрешен, а после 5 години одеднаш вие го ја враќате приказната. Они може во овие 5 години... Значи законски застарува дело? Не застарува. Значи проблемот е во законите, не е проблемот дали тој напишал или не напишал, дали во притвор чини или во притвор не чини. Така, значи проблемот е во... Не, проблемот е во притворот, а он ќе се брани на суд, па ќе видиме како ќе излезе. Притворот е проблем. А зашто е проблемот? Па јас се обидов да ви... Нема причина за притвор, нема причина да се држи во... Види како се живее, после те значи, Ме молам... Дома не излегува и не гледа и телевизија, ништо не прави, седи дома и види дали имало ќе се чувствуваш само по 5 години. Ме молам да се слушам. Значи... Ама... Чекай вака сега. Значи, дали Македонија е демократска земја? Во демократска земја си има стандарди. Ако една власт, као се ека било која, зема пика в затвор било кој што е... Извини, тоа е во притвор. Ако е без било каква основа, тоа што не е демократска земја. Ако не било каква основа, тоа што се не е свима вака. Значи, ти беа кажани, значи, законски кои се основите да се задржи човек во притвор. Ако тие услови не се исполнети, тогаш нема притвор, бидејќи се додека не е докажано дека некој е виновен, не разбираш, вербајно.
Значи, слушај малку, не мислам да си нахвалам. Значи, ако под услов на презумпција на невинност важат само 3 ограничувања зашто таа презумпција на невинност нема да завршиш во притвор. Која основа тука гледаш ти ке Жаровски да биде во притвор? Која? Ке извега во Значи тоа се праша судијата, кој има дискреција да речи дали да се продолжи притвор или не. Значи тоа не го праша. Ај па ако не може тогаш треба да се среди законот, кој што не дозволува толку дискреција. Не така закон е во ред. Само е закон е во ред. Притвор е закон не е во ред. Закон си друг. Зашто исто се врши селективно. Например, Паско Кузман го пушти на домашен притвор. Зашто ке Жаровски да е 90 дена во притвор, а Паско Кузман да го пуштат во домашен притвор. Исто. Ете, субјективноста. Али ми е збора како дискреција на судијата, што е проблем? Дискреција да осеќаш тоа не е. Значи има една листа и сега ако имаш нејасно на правото, значи има формулар на кој што судијата вели ако не е ни ова, тогаш не сме да така е? Да. Баш не е така. А така че мислиш дека судија може седа да значи ти имаш многу интересни Сите се безгрешни. Не се безгрешни. Јас викам дека е проблемот дека дискреција да му се дава нив. Не треба да му се дава дискреција. Значи треба да биде вака како ти што ми објасни. Значи имаш моментално не е така. Само малку да ви појаснам. Значи, обвинителството бара притвор, а судијата е тој што решава. Во овој случај, судијата, речи си никогаш, судиите не решаваат различно од она што е предлог на обвинителството. Тоа е целата приказна. Сега, реакцијата наша е дека притворот тој треба да се брани од слобода, а како ќе се брани судот ќе докаже, значи ние не иницираме и не инсистираме дека он невин, нека биде процедурата, тоа е презумпцијата на невиност функционира, но ефектот, ме саѓате, ефектот што такото притварање го има врз сите новинари, знаете, пред 5 години сте напишали нешто. Потоа, коинциденцијата што неговата истражувачка сторија беше последната за Никола Младенов. Не, мислам, сето тоа создава еден така наречен чилинг ефект врз новинарите. И тоа е она за што ние говориме вечерва и за атмосферата во која функционираме. А инаку, нашето барање како иницијативен одбор е да се обвинем притвор. Дали се Жаровски со такво инвестигативно новинарство кој што го видовме на филмот, дека ќе може да утврди дека овој човек за кој што тој сака да пише во чланот, не може да го под предпоставка дека не смее да го објави неговото име, ако тој го правеше такво истражувачко новинарство во кое што се барат потврди од двајца, тројца луѓе независни, дали тој ќе можеше да застани да го напише. Дали тој за еден момент краче чека, немам сега, немам доволно основа за ова да го напишам. Така сега. Значи јас не можам да ви кажам како он истражувачката сторија ја пишувал и на колку извори се подпира. Меѓутоа, тој ќе има можност да го каже на суд. Јас сум сигурна дека тоа не е само вака него му текнало. Особено поради фактот што сето тоа што тој го пишувал, инаку он името не го објавил. Туку објавил за случајот, па можело да се препознае. Мислам, тоа е инаку обвинението. Името на тој човек не го објавил. Меѓутоа, сето тоа што тој го објавил, тој човек подоцна у февруари го потврдува. Па сега, може би е тој изворот, како сега. Мислам, не можеме да ја исклучиме таа може. Некој ден се сведок по 10 години ќе умре. Значи, не... Превода од брега, значи има прашање пред вас, ностап се тврдате нека да звуча авторитетивно и вулгарно, има пред вас прашање ностап попаѓате да повторите 3-4 пати, не знам што да ви кажам. Треба се слушаш. Прво, не знам, тој не разбирате, има барем 4 елементи што не се во ред се случат,
Како прво, значи, прашање дали воопшто има дел. Ствари не е прашање даде одговор и други дека нема дел. Тоа е првата работа. Втората работа е вика дека нема никаква основа за притвор во однос на тие три услови кои што не се исполнети. Значи законски не се исполнети. Значи досега два прекршоци има од страна на владата. Значи од страна на законодавно тело. Добро, моја грешка во израз таа, значи. Океј, како ја се. Наредна работа, четврт, како му иде сега. Селективност во однос на кој ќе биде казнета, кој нема. Еве два примери, например, има Паско Кузман кој добива домашен притвор. Наредно, имаме новинари со отворени фашистички ставови, значи на било каква основа, не, ничка на верска, на секаква, нема ни еден да спомнам, сите ги знаеме, ствари не е ни проблем да се спомни. Тие никако не се санкционирани. И во емисија, например, јавно, кога имаше квази расправа, пошто не беше расправа со идиоти, имаше работа, вика дека ширење на омраза е слободен говор. И никој не го санкционира. Ти се не нарече полно луѓе идиоти. Јас знаем, дали јас посочив кој, за мене таквиот кој шири омраза не е санкциониран, е идиот, а идиот е истиот кој не го санкционира. А е задолжен. Не е омраза да кажеш дека гледај сега како лесно ти ме деквалификуваш мене во однос на то дали можам некој да кажам дека идиот. Добро, значи сам да ти кажам барем 4 елементи дека има, зашто ова е глупости дека се користи како алатка за да ги заплаши новинарите.